Вчера ни помина и одлука на Советот на општината со која што обезбедуваме и одмор за дечиња во социјален ризик. Така да ќе бидат дел исконтактирани и општината за да може да одат на летување заедно со децата кои што се спортски таленти наградени и ќе одат на летување преку општината и заедно со децата кои што се со најдобар успех во училиштето. Значи, целта ни е сите деца заедно да може да одат на одмор. И сум среќен што се донесе пред две недели новиот закон за здравствена и социјална заштита, односно измените, каде што 300% се зголемува социјалната помош и каде што се зголемува и опфатот на деца, особено кои што ќе добиваат помош од државата за да излезат од социјален ризик. Да не биде тоа пари со кои што едва и крај со крај ќе се скрпи, него да биде нешто добро за да може да се одржува нормален живот. Значи, ова што ние го правиме е на некој начин акутно помагање, итно помагање, да може да ви се најдеме и со еднократната и со овие акции што ги правиме.